Има два типа на луѓе. Едните се оние кои се борат. Секој ден, страствено, до последната сила. Тие се неуморни, истрајни, храбри, бесстрашни. Тие се грижливи, сочувствителни, силни, несебични. Другиот тип на луѓе пак, тие се борат на свој начин. Тие се неуморни на свој начин. И тие се грижливи. Веќе знаете, на свој начин. Но што ако всушност двата типа на луѓе водат иста битка? Најважното што секој од нас мора да го знае е дека во оваа битка секој е секому потребен. За да бидеме цели, за да бидеме едно и во оние моменти кога не сме заедно. За да се чуваме едни со други, да се сакаме и изненадуваме секогаш кога ќе можеме. За да сватиме колку е важно она што ни исполнува, она што го сакаме. За да сватиме колку се важни најблиските, колку е важна една прегратка, колку е важна фамилијата, колку се важни малите гестови, како поминато време заедно, како одење во театар, како малите задоволства, погледот кој не го приметуваш, заедничкото кафе, пораката за убав ден. Седејќи дома придонесуваш за побрзо да го победиме невидливиот противник заедно. А седењето дома може да биде многу полесно користејќи дигитални услуги. Седи дома и едуцирај се, забавувај се, нарачај храна, биди продуктивен, вежбај, прошетај се, разубави го некому денот. Има два типа на луѓе, да, но не е важно во кој тип спаѓаш ти. Сите сме во ова заедно. Инспирирај се на digitalniuslugi.ecommerce.mk.